Јас агенцијата ја затекнав суспендирана од Брисел. Тој допис е испратен пред да станам јас директор, каде што агенцијата не постапува по насоките на Европската Унија и се најавува нејзино суспендирање комплетно. Јас успеав тоа да го санирам. Успеавме да обезбедиме и Enter тикет од Европската Унија за Македонија. Така да агенцијата ја затекнав суспендирана, ја оставив подготвена за новата програма 25-26 година со сите отворени можности за соработка со Европската Унија и реализација на сè она што е работа на агенција. Се надевам дека курсот ќе се запази, а тоа е реформски курс во институцијата и борба со тоа криминално дуво таму, кое постојано продуцира скандали, во кое се проневеруваат милиони евра европски пари и буквално преку 90% од вработените треба да бидат прераспределени и да се заменат со свежи кадри, ако сакаме да успееме од таа институција да направиме вистински образ на Македонија пред Европската Унија.